Јавниот градски превоз во Кочани ќе се шири и во околните населени места. Локалната власт планира во текот на оваа година да организира општински линиски превоз, со кои ќе бидат опфатени и дел од селата во општината. За сега идејата се уште е на хартија, но постојат големи изгледи таа да се реализира во практика. Во меѓувреме, Обштинската администрација веќе побара продолжување на пробниот период за јавниот градски превоз за уште 3 месеци, па проширувањето на услугата најверојатно ќе следи откако тој рок ќе истече. За идејата се разговараше и на Комисијата за сообраќај и јавна безбедност, при што беа дадени и одредени појаснувања за законските одредби како услугата да се реализира. За планираната активност, Обштината веќе презела обврска уште во 2006 година, кога Советот донел соодветна одлука. Значи, тамо се планирани линии од градот до сите населени места во полскиот терен, што припаѓат на Обштината и во назад, значи во обратен правец, а постапката се спроведува со конкурс. Значи, на конкурсот можат да конкурират овластени превозници, тоа значи овластени да поседуват лиценца за тој вид на превоз, да поседуват возила за тој вид на превоз и да приложат, значи во самото конкурирање, да приложат и возен ред, што не треба да се преклопува со другиот конкурентен понудувач на конкурсот. Мора да бидат усогласени со возните редови. Дозволата за вршење јавен општински превоз за секоја линија е со рок на важност од 5 години, што им дава одредена сигурност на превозниците дека ќе можат да остварат економска исплатливост. Законска обврска за организирање јавен превоз имаат општините со повеќе од 100.000 жители, но Кочанската локална самоуправа од почетокот на декември минатата година само иницијативно го започна пробниот период за давање на услугата. На седницата на Комисијата за сообраќај и јавна безбедност беше усвоено и предлог решението за формирање Обштински совет за безбедност во сообраќајот, затоа што вакво тело во Кочани не е активно скоро 6 години.